Со поедноставената постапка за поставување на фотонапонски електроцентрали на објектите, која подразбира процедура без административни постапки и без издавање на одобрение, односно решение за градење од локалната самоуправа, постапките се спроведуваат во многу краток временски рок. Инвеститорите се должни само да ја известат општината и да ги достават потребните документи. За разлика од тоа, постапката за поставување на фотоволтаици на земјиште оди поспоро, односно претходно е неопходна планска урбанистичка документација, а целосната постапка трае од 6 до 8 месеци, информираат надлежните од секторот за урбанизам. Владата донесе поедноставена постапка за поставување на фотоволтаици со измена на Законот за градење, меѓутоа не на земјиште, туку на објекти. Тие постапки во моментот се спроведуваат и онака без владината одлука во доста брз временски рок. Истите одат со издавање на решение за поставување. Додека постапката за поставување на фотоволтаици на земјиште воопшто не е поедноставена, тоа е постапка што се води преку изготвување на урбанистичка документација, бидејќи за да поставите фотоволтаици на земјиште, претходно треба да имате изготвено планска документација за поставување на истите. Отприлика една таква постапка од поднесено барање за добивање на услови за планирање на просторот, кои што ги издава Министерството за животна средина со решение од претходно Агенцијата за планирање на просторот, до завршување на целата постапка, отприлика се потребни од 6 до 8 месеци. Дури подоцна по завршување на оваа постапка се пристапува кон одобрение за градење, односно аплицирање и изготвување на основен проект. Во моментот во системот е-урбанизам, можете и самите да видите, имаме отприлика отпочнато некаде околу 50 постапки. Сите се наоѓаат во различна фаза. Некои се во фаза на добивање на услови за планирање на просторот, некои се во фаза на одобрување на предлог планска програма, други се завршена предлог планска програма и веќе се исцртани и се во фаза на одобрување на самиот урбанистички проект. Значи, во другите општини каде што се издадени одобренијата за поставување на фотоволтаици на земја, јас контактирам со сите општини скоро во Македонија, тие се издадени на претходно веќе донесени урбанистичка планска документација. Кај нас самите подносители каснат со ваквата постапка. Значи, првото барање за услови за планирање на просторот ни е во август месец. Па во Министерство за животна средина само чекаат 30 дена. Така да, во секоја институција каде се обраќаме на мислење, ние имаме 15 работни дена институцијата да одговори. Додека не одговори институцијата, системот не ни дава да одиме понапред. Доколку пак е негативно мислењето од некоја институција, системот не враќа повторно да пратиме до планерот да искоригира, да го вратиме на институцијата, се до добивање на позитивно мислење. Затоа јас кажав, најбрзо е постапка од 6 до 8 месеци за урбанизација. Со новите поедноставени процедури кои се влезени на сила, покрај изработка на основен проект до локалната самоуправа потребно е да се достави само известување за поставување на фотоволтаици, со што се намалува постапката од 30 дена на само еден ден, рече министерот за транспорт и врски Благој Бочварски при стартот на кампањата за промоција на новите процедури за поставување на фотонапонски електроцентрали.